Поздрав, пријатели, мојот име е Александар Андолов, професионална работа на Network Marketing. Ова видео го снимам за мојот најдобар пријател Дејан Бурич, затоа што многу ми помогна во работењето и едукацијата која добив е феноменална. Многу работи кои не ги знаев, ги научив од овој предобар човек. Дејане, ти благодарам многу. Сета едукација која ми ја даде, заправо ми донесе само напредок во работењето. Пријатели, ако го сакате истото и вие, оно што јас предлагам е да се пријавите на неговата мейлинг листа и сигурен сум дека ќе бидете презадоволни од едукацијата што ќе ја добиете. Дејане, ти благодарам многу, биди ми поздрав.